Социјалните приказни на телевизија Стар од источниот регион го потресоа и западниот. Битола организира хуманитарна акција за Берово и Делчево. Иницијативата е на организацијата на жени која не остана рамнодушна на болката на другите. Гледаме за социјални случаи кои што вистина се потресни случки за Македонија и освен што се сожалуваме со нив, Организацијата на жени на општина Битола, чија што претседателка сум јас, сакаше да направи една конкретна акција. Ете, токму благодарејќи на Даниела Такева и откривањето на вакви некои случаи, ние бевме поттикнати и решивме да направиме една убава акција која што ја насловивме како Запад за Исток. Акцијата ќе се спроведе од 25 до 28 февруари. Собирна акција на храна, на облека, на обувки, веќе износени, нормално, кои што битолчани ги имаат во своите домови, а сакаат да ги донираат за овие семејства, фамилии и поединци. Сега за сега има голем интерес, се надевам дека оние кои што се заинтересирани за оваа работа и од понеделник ќе дојдат и на лице место да ја покажат својата хуманост. Хуманоста на битолчанки е уште една потврда за тоа дека туѓата мака и неволја допира до многу срца, а новинарската камера често е врската помеѓу проблемот и решението. Ова е само уште еден доказ за моќта на приказните за тешките судбини на нејаките луѓе од социјалното дно. Верувам дека никој не останува рамнодушен на солзите, на молбите за парче леб и минимални услови за човечки живот. Битолските жени го слушнаа сето ова и докажаа дека хуманоста ја имаме и таа не познава граници. Инаку, ова е прва акција која Здружение од Западна Македонија ја организира за источниот регион. Сета собрана помош битолчанки лично ќе ја достават до најзагрозените семејства од крајниот исток. Во меѓувреме, благодарение на ангажманот на телевизија Стар, Совче од Штип, Марија од Драмче, Јован од Русиново и многу други добија институционална грижа.